Маж почина од маларија. Пред два месеци со симптоми на тешкото заболување во Македонија му било потврдено заболувањето. Болниот претходно бил на работа во Африка каде и се разболел. Доктор Караджовски од Институтот за јавно здравје објаснува дека во Македонија маларија нема. Сефалципарум маларија, односно една од најтешките форми за лекување на маларија. Еден од овие случаи заврши смртно во 2016 година. На прашањето зошто ова ни се случува во Република Македонија, секоја година се регистрираат импортирани случаи. Што значи тоа? Република Македонија е слободна земја од маларија, односно немаме наша автохтона маларија, маларија со потекло од Македонија, меѓутоа сите 4 случаја биле лица што работеле во африканските држави, најчесто наши лица работат на ископи на нафта, на бушотини и работат во прашумите. Што ни фали за маларија? Ни фали плазмодиумот. Причината на маларија, тој го имаме само кај болните луѓе. Ние болните луѓе ги хоспитализираме и оневозможуваме заболен комарец, односно инфициран комарец, да се пренесе од човек на човек. Докторите со порака до сите оние кои одат во земји каде има вакви заболувања, обавезно да се информираат во центрите за јавно здравје за потребни вакцини, бидејќи некои болести завршуваат со смрт. Проблемот е што дел од нив не земале антималарици, односно средства за лекување на маларија и за превенција од појава на маларија. Согласно тоа, се имаат разболено во периодот за нивниот боравак во маларија и доаѓаат да се лекуваат во Република Македонија. Најчесто нашите лица што работат во странство, најпрво доаѓаат на едукативен разговор во Центарот за јавно здравје од која од територија се во Република Македонија. Веднаш им се понудува, доколку во земјата има потреба да се взимат антималарици, им се препорачува кој маларики и во кој временски период треба да го зема, односно недалде на предпатувањето за целиот време на престој во државата каде што има маларија и повраќањето. И веднаш потоа да се консултира со својот матичен доктор и да направи увид Центарот за јавно здравје на својата територија. Во 2016 година во Македонија тројца луѓе имаат маларија, што ја добила додека работеле во африканските земји.